Според последните информации на здравствените власти, од направени 3342 тестирања, регистрирани се 725 нови случаи на ковид-19, во Скопје 274, Прилеп 79, Кавадарци 55, Тетово 39, Куманово 34, Охрид 29, Гевгелија 26, Неготино 25, Велес 24, Штип 20, Гостивар 18, Битола 16, Струмица 13, Кочани 12, Струга и Крива Паланка по 11, Богданци 6, Крушево 5, Ресен 4, Свети Николе, Делчево, Пробиштип, Виница, Валандово, Кратово и Демир Капија по три случаи на коронавирусот, Кичево 2 и Берово со еден нов случај. Пријавени се починати 13 лица, по четири пациенти од Скопје и Куманово, по еден пациент од Тетово, Прилеп, Битола, Велес и Пробиштип. Од пријавените смртни случаи сите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата надмина 100.000, поточно изнесува 100.632. Бројката на оздравени пациенти е 90.311, на починати е 3098, а во моментов бројот на активни случаи изнесува 7223.